Изложба на тема фолклор беше отворена во петокот во Центарот за култура Бели Мугри. Околу 100 дела од членовите на училиштето за цртање и сликање што функционира во склоп на Центарот беа представени на изложбата, а учениците инспирацијата ја црпеа од фолклорот и народниот вес. Тие мотиви кои што се среќаваат во фолклорот, како што е флората, фауната, репетицијата, односно повторувањето. Тука станува збор за вежбање на една композиција, на една форма, големина и така натаму, значи сеопфатно повеќе ликовни елементи. Самото тоа што веќе е 10-та изложба на членовите на училиштето за цртање и сликање при Центарот за култура Бели Мугри зборува за упорноста, за трудот и за односно трудолюбивоста на учениците кои што неуморно ги покажуваат своите интереси и своите таленти преку работа ги надградуваат. Станува збор за 100 цртежи во најразлични техники, значи акрилна, комбинирана техника, туш, значи молив и така натаму, каде што учениците си ги покажаа своите доживувања, некои можеби и современо и традиционално, меѓутоа се придржуваа кон она традиционално фолклорно. Училиштето за цртање и сликање не застанува со оваа 10-та изложба. Продолжува понатаму со своите активности. Одговорните се трудат што е можно повеќе да настапат и да бидат дел од конкурси и активности, каде што учениците ќе можат да ја покажат својата креативност и талент. Следен настан ќе биде учеството на 10-тиот поред младински пролетен салон, што ќе се одржи на 25 мај во Националната установа Мала станица во Скопје, каде што учениците ќе се представат со своји дела создавани во текот на ланската и во изминативе години. Инаку за членување во училиштето за цртање и сликање заинтересираност од страна на учениците има и бројката на членови постојано е во пораст, а одредени ученици инспирирани и од училиштето и од својот талент го продолжуваат школувањето на ликовната академија. Отворањето на изложбата беше придружувано со фолклорна инструментална точка во изведба на членовите на фолклорниот ансамбл Мугри, а истата ќе биде достапна на граѓаните во наредните 2 недели.